Семејството Војави од Кочани, чија семејна куќа минатата седмица изгоре во пожар, молат за помош од хуманите граѓани за обновување на скромниот дом што се наоѓа на улицата Поп Арсов Блаже, кај местото Антена во населбата Трајаново Трло. Пламените јазици од пожарот ја проголтаа буквално целата покукња на семејството Војови. Изгорена е кровната дрвена конструкција, таванскиот дел, електричната инсталација и предмети од покукњината. Молам до хуманите граѓани и стопанственици да донираат градежни материјали или парични средства за повторно да го обновиме нашиот скромен дом кој настрада во пожарот. Моментално потребни ни се мебел, облека, кујнски сетови, покукњина и други предмети од домаќинството. Истакна Климе Војов. Семејството Војови, во кое има и малолетни деца, сега се принудени да престојуваат кај роднини и пријатели, бидејќи куќата е целосно оштетена и во неа нема можност да се живее. Војови апелираат до хуманите граѓани да донираат материјални добра и финансиски средства, а сите заинтересирани може да се обратат на телефонскиот број 075 811 676 кај Климе или да донираат на трансакциска сметка на Стопанска банка.